Се наоѓаме во навечерието на празникот на Лазарева сабота, која Светата Црква определила за да ни го покаже општото воскресение на мртвите. Ова чудо се случило една недела пред Христовото воскресение. Христос бил пријател со Лазар и со неговиот татко Симеон, кој бил фарисеј, но сепак го почитувал Христа и имал многу големо мислење за него и заедно многу пати дискутирале околу воскресението на мртвите. Во периодот кога Лазар починал, Христос бил отаде Јордан со своите ученици. Во еден миг тој на своите ученици им вели: „Нашиот Лазар, пријател, заспа“, а потоа и вели: „Лазар умре.“ Кога сето тоа Христос го кажувал како Бог е во човеково тело, тој знаел дека Лазар претходно се разболел од тешка болест, но ете во тој миг и починал. Заедно со апостолите отишле во Витанија, и каде што го пречекала нивната сестра, нивните сестри Марија и Марта. Тие му рекле: „Господи, да беше ти овде, нашиот брат немаше да почине.“ Христос се нажали, бидејќи многу го сакаше Лазара, и просолзе, па им рече: „Кажете ми дека е положен“, и го однесоа до гробот. Христос заповеда на луѓето да го отворат гробот, но неговите сестри му рекоа: „Господи, веќе мириса, бидејќи веќе еве четврти ден како што е починат.“ Но кога го отворија гробот, Христос се помоли, заплака и рече: „Лазаре, излези.“ И Лазар веднаш излезе од гробот, му ги соблекоа погребалните облеки и тој продолжи да оди.